Prvo mesto za aranžiranje и кебана освои овогодишната представничка од Кучани Елеонора Иванова со темата за токоса на републичката манифестација Вешта жена, што се одража викендов во Лешочкиот манастир во Тетово. Во силна конкуренција од надпреварувачки победници од повеќе општини, Елеонора ја доби првата награда. Ние како град бевме присутни на манифестацијата, освоивме прво место во аранжирање на екибана во присуство од 25 града на Република Македонија. Вешта жена на Република Македонија беше избрана над преварувачката од Куманово, а додека гран при вешта жена беше избрана над преварувачка од Тетово. Убаво беше дружењето со сите вешти жени од сите градови на Република Македонија. Елеонора Иванова со темата Златокоса годинава беше избрана за вешта жена на град Кочани и ја представуваше општината на републичката манифестација. Инаку на овогодишната општинска манифестација во Кочани учествуваа 5 надпреварувачки, кои собраа храброст, одвоија време, вложија труд да подготват свечено украсени трпези. Вешта жена годинава го одбележа својот јубилеј 20 години постоење на манифестацијата во Кочани. Инаку пред 2 години се прошири и надвор од границите на државата. Македонките вештините во кулинарството ги покажаа и во Швајцарија. Манифестацијата Вешта жена има повеќе кратна цел. Освен покажувањето на вештините во подготовка на кулинарски специјалитети, дополнително задоволство на вештите жени име заедничкото дружење и патувањата кои за секојаш остануваат во нивните сеќавања.